Царинската управа заедно со советодавното тело и инспекциските служби во Битола денес на средба со бизнис заедницата ги презентираа новините при вршењето инспекциски надзор во царински постапки. Целта е да се запознаат со проблемите со кои се сочуваат увозниците, извозниците и сите стопански субјекти, да ги решат отворените прашања. На средбата беа присутни и представници од 7 инспекциски органи. Најголема новина е новиот закон за инспекциски надзор, кој што веќе стапи во сила, значи потребно е да се формира тој инспекциски совет. Таа постапка е во тек, ќе би требало да се реализира на почетокот на следната година. Тој инспекциски совет ќе овозможи поголема координација при спроведување на надзорот. Исто така промени кои што се однесуваат на категоризацијата на граничните премини, тоа опфати исто така и работно време на службите на граница. Сепак во принцип, иако насловот е новини во работењето, најмногу би сакале да ги чуеме проблемите на бизнис заедницата и да се обидеме да ги решиме понатаму. Од регионалната стопанска комора вела дека со новините царинските закони и прописи сега се како сервис кој овозможува олеснување за стопанството. А сите служби инспекцијски баравме и бараме да бидат на едно место на гранични премени, тоа полека се спроведува и бараме во тек на ова година сите служби, како од земјоделство, техника, од фитопатологија да бидат присутни на тие премени и многу полесно и побрзо. Сега воведуваат нов закон каде што се барат уверенија и решенија за квалитет на сите производи од фирмите каде што се прави увоз, така што брзо ќе се олесни, нема да се води уверенија за контрола на храна или било како, него со самото уверение кое е добиено со тој сертификат се олеснува таа постапка. Па секогаш требало еден ден до два дена царина, сепак сега сметаме дека за 2 до 3 часа да се изврши новото царине кое што ни овозможуваат и зато сакаме и се уште сметаме дека еден ден е многу за една фабрика да изгуби или увоз-извоз, така чекаме што побрзо, каде како што е секаде во Европа за еден час да помени од границата каде што се врши извозот. Какви се странските искуства? Царинските постапки во странство исто и таму за еден ден во земите кои што не се членки на Европа и таму трае еден ден. Меѓутоа, таму многу побрзо се вршат припремите на документацијата кој што е наменето. За која земја точно, со какво потекло се испитува. Тоа треба и можикање да се прави предходно да се најави таков увоз, во кој што ќе се олесни и ќе се забрза царинањето. Во Пелагонискиот регион има околу 3000 фирми, од кои 300 до 500 се увозно зависни. Оваа година увозот е зголемен за околу 0,6%, а наредната година очекуваат извозот на стопанството да биде од 2 до 3%.